Општина Пехчево изработува детален урбанистички план за стопанскиот комплекс на локацијата Грозил, кој е наменет за лесна индустрија, сервиси и стоваришта. Градоначалникот Игор Поповски истакна дека станува збор за дел од индустриската зона, опфатен со генералниот урбанистички план. Тие урбанистички планови ги донесуваме се со цел за да можеме да овозможиме, конкретно баш овој план е за мало стопанство, значи, тука влегува лесна индустрија со магацини и гаражи. Имаме во моментот четири такви планови и шест планови имаме за сите села. Со самото тоа што веќе ќе имаат градежна парцела, можеме да продадеме градежни парцели кои што ќе бидат на Република Македонија, а ги стопанисуваме ние како општина и секако ќе овозможиме да можат во селата луѓето кои што имаат куќи своји, од истите работи да ги направат. Значи, самите куќи да си извадат дозвола за градба и нормално да ги надградат и доградат постоечките. Согласно законските прописи, предлог документот ќе биде ставен на огласна табла во општината, а сите заинтересирани граѓани ќе можат да присуствуваат на јавната расправа закажана за 13 февруари. Ова конкретно баш што ни е дадена на јавна расправа, индустриска зона која што по генералниот урбанистички план постои поодамна, меѓутоа немаше разработено детален урбанистички план, фактички немаше разработено посебни парцели градежни, кои што и како се потребни за, како што напоменав, да потребни се за самите сопственици и потенцијалните сопственици да можат да извадат дозвола за градба, да си доградат, надградат или изградат нови објекти. Изработката на деталниот урбанистички план всушност дава можности за идни потенцијални инвеститори во овој дел од индустриската зона.